Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όλοι κάνουμε και με τα γράμμια. Άιντε, πολλέ. Άιντε, σύντε. Άιντε, σκόρπι, παιδιά. Τέλο. Τέλο. Έλα, έλα, έλα. Ως γράμμια, παιδιά. Alfa samo čovjek kao živa. Perfekta rabota. Para me pensio to vas se kači. Ne, ne ste opet donjeli ovdje kači. Поздрав до сите пензионери кои благодарение на ова општество не дотера до овај степен да седиме на 40 степени овдека во Прилеп и во цела Македонија. Благодарение пак ќе повторам на нив за да не, ако не не избркаја и си ги поделија фирмите, ние досега што имавме над 50 години стаж и немаше да бидеме овде да дремиме како одново стачајни работници за една корка леп. И да не се игра со 6%, че ни ги да нас тие 78%, тие ќе ги зема 6%, па да видиме како ќе поминиме. Појче не имам ништо, оти Рампо Кочовски. Добар ден, почитувани... Добар ден, почитувани пензионери од цела Македонија. Би сакала да упатам еден апел до властите на Република Македонија. Еден месец се наоѓаме на улица. Никој нема да ги слушне нашите барања. Ова е веќе трет ден во Прилеп. Како го затвораме кружниот тек кај Солидноц? Вчера, за жал, ќе се случеа два инциденти каде што можеше да се изгуби уште еден пензионерски живот, како што го изгубивме одејќи за Скопје. Затоа би ги замолила Министерството за внатрешни работи. Нашиот протест е најавен и одобрен од нивна страна. Да бидат пристигнати на лице место. Затоа што кај доаѓаме со испиена терапија овде и стоиме на овие жештини, и уште да бидеме провоцирани или изгазени, не дај Боже, стварно е гревота и страмота. На оваа денешна инфлација, која што уште од нек ни е се веќе подкренато, овие 3.500 кои што ние ги бараме се мизерни пари. Пари, верувајте, за едно преживување. Сите овде ја знаеме емисијата Survivor. Е, ние сме сега, верувајте ми, тој Survivor. Затоа би ги замолила сите останати пензионери од Општина Прилеп и околните села, а ги има некаде од прилика 11.000 пензионери, кои што се со минимални примања, да не се плашат, не е ова, ниту партиско, ниту верско, никакво, ова е барање на обични пензионери кои што бараме парче леп, кои што бараме да си купиме лекови, хигиенски потреби и ред други работи кои што му се потребни на секој нормален живот во оваа држава. Уште еднаш упатувам апел до владата, до премиерот, до министерката. Еден месец да направиме замена.
со нашите пензии, било тоа да се 12.000 или 15, и со нивната плата, и да видиме како тие ќе го поминат месецот. Дали ние не знаеме математика, или што е проблемот, тогаш нека ни одговорат. Затоа ги замолувам да не слушнат, от и ние сме граѓани на оваа држава. И ние сме жители чесни, мирни, достоинствени. Не сме дојдени овде за провокации, не сме дојдени за кавги. Дојдени сме да го побараме она што ни следува. Ви благодарам. Вчера реков ти имаше инцидент. Што да. Се случи? Заради отсутство на полицијата или што беше? Поради отсутство на полицијата, затоа што нашиот протест е пријавен регуларно во полиција, започнува од 9.30 до 10.30. Кога ние стасавме на самото место, полицијата не беше присутна и еден возач, еве и сега не е, и еден возач, значи, во толпата народ се обиде да помини и нормално настана гужва, сите сме нервозни, сите сме измачени, изреволтирани. Ако не дојдеше до растргнување помеѓу нас, на вистина ќе имаше жртва, ви кажувам. После 10-15 минути, кога се створи таа гужва, дојдоја две млади момчиња, се представија дека се инспектори во полиција, јас не ги познавам, и тие, јас ги замолив, да пријават, и дојдоја тогаш полицијата. Додека не пријавија, тие две млади момчиња, полицијата не беше пристигната. Се случи уште еден инцидент, значи возрастна жена со веспа ги истурка точаците токму овде на ова место, каде што имаше и луѓе и велосипеди. Моето име е Вера Чакмаковска. Ајде сега ти да ми кажеш. Вчера, значи, министерката имаше нова изјава на намо. Имаше нова изјава дека до прва ќе се доставува барањето до Уставен суд, па доколку даде и Уставен суд некаква иницијатива, тоа ќе оди до Законодавно-правната комисија или пак до правната стручна јавност. Јас и се чудам на ова наша министерка. Нас пензионерите да не направи луѓе од трет ред кој живеат во Македонија. Ние ова Македонија ја градевне во времето, одевне по работни акции, по се, ко дојда од тие на власт, ни ги распродадал фабриките, не остаја без работа, не наде, а сега, во овој момент, ова влада не уништи скроз. Како може министерката да кажува процентуално зголемување на пензиите, кога не сме процентуално да ги покачи? Ние што произведуваме, не знам, да ми даде таа процент. Ова е усогласување на животни трошоци, кои трошоци за сите се исти. И кажува некаде 40% ги покачила пензиите, а не кажува колку се покачени цените. Ние за 100 денари можеме да земиме таму 5 леба, а сега за 100 денари земаме 2 леба. Каде е тоа? Бензино беше 40 денари, сега е 90. Маслото. Сите животни трошоци се покачија, само пензиите и тоа. Оние малите останаа, бидејќи таа од оној процент, наместо ние да одиме линеарно, ако сум земал 10.000, другиот земал 30.000, ова разлика да си остани иста, како што се пошле пензија, таа направи оние од 30.000 да зема 45, ние од 10.000 да земе 12.000. Каде е таа незина човечност, правда? Ова вчера сега, како го коментирате, еве го 25 ти дојде. Значи, пресметките за оваа пензија се направени. Сега до прва да се доставува барање до Уставен, па Законодавни правни комисии, па... Јас не знам вие дали слушнавте дека Уставен суд не е надлежен, се искажа, а сега овие си купува време, ова, она, гледате, го дотера народот до питачки стап. Утре ќе дојде револуција, не само ние. Еве го сега ќе штрајкува здравство, ќе штрајкува школство, уништија школство, уништија здравство. Учебници децава нема да учат. Му ги скратува часовите. Она, шо е ова, не знам јас. Милан Пиргановски. Јас сум од Дружението на пензионери и госпоѓо министерке Тренчевска, јас сум Тренковски, право македонско име, не сум В,
Tenkovski sum. Работев 40 години во производно дефицитарна фабрика која имавме девизен извезен прилив. Од тој наш девизен извезен прилив издржавата земаше пари. По некоја воља европска, по некоја диктатура и наредба, сосила мојата фабрика Микрон е внесоа во загубари. Бев со виша школа за референт, ги знаев 10.000 позиции која требаше да спонтираме 10.000 пили за Германија. Од тој профит земаше држава работа, а сега фабриките ги оставија на колена. Нас ни спуштија предвреме со минимални, со минимални плати. Слушам госпоѓата Тренчевска, има некој надежи. Со верба во НЕЗ и во сета институции на Македонија да го обрза тој процес, да не чека. Никој не чека на нас да влезе и продавни за без пари. Апелирам да се убрза процесот на решавање на нашиот случај. Очекувате ли дека ќе го решат со оглед на тоа што веќе цел месец се запира? Бидејќи ги сметам дека се чеда на Македонија, треба да најме солуција и да се реши проблемот. Со поздрав кон сите. Тенковски Цветко. Владата. Пред тоа со Кацарска, со овие со ние комисија праеше за влезување на, мислам, да се отвори уставот да влеза Бугарит. Сега Маричич ни се заканува вчера пак 80.000 евра, че шета ако белата мечка ни зградојме, за да не убедува, а за пензионерите нема по 3.500 да да пари. Ете, тоа е апел до владата и до премиерот. А не тој вели сега, пари има, ама законно не дава. Порано велеше пари нема. Пари нема за... Благодарам. Алекса Ивановска. Мене е инспиративен за критика ми е премиеро. Е, веќе му патам уште една немолба критика. Господине премиере, значи 80.000 евра ке даваш да си да не убедуваш дека е убаво да се промени уставо на Македонија за да се внесат бугарите. Ве замолувам, гледајте кај се пензионериве на 40 степени цел месец. Сега и веднаш, значи треба веднаш, не до крајот на годината да ја формирате таа комисија. Сега веднаш, значи како може странци да ида да не убедува, да го убедува дека треба веднаш да го смена устава, а нас не тера на Уставен суд за нашите барања. Страм да му е, а рам да му е. И како може тие, ние продолжуваме со штрајкови до дека не се реши дур да се донесе решение и се прифатат нашите услови. Нема ли ова процедурално зголемување на пензиите? Може платите да се изголеме колку сака пензијата мора да оди линеарно, бидејќи откако сум пошол ја в пензија, не остварувам, сум остварил некош и сега сите тоа треба да го делиме линеарно. Затоа што за животот за сите е исти, трошоците се исти, а не за оне што зема 50.000, нема посебни самопослуги да купува паскапа за нас со 10.000 други самопослуги за она. И да ви кажам, да изјавите дека вторник почнуваме во 9:30 пред пензионерски дом. Еве. Понеделник нема празник. Прво и повикувам сите пензионери на ниво на Македонија, посебно во прилеп како иницијатор за случајот со пензите. Ние не бараме прекуле погача, бе луѓе. Ние бараме она достоинствено како пензионери. Не овде овие луѓе преку 70 години да штрајкува. Овие луѓе местото му е да одмора, капе да се напија, да појде до планина. Што бараме ние овде? Зошто се да ослушните ова вчера што се случи. Еве, нема полиција. Снимајте, видете, убаво сакам да го дајте тие снимки дека пријавено, легитимно, културно, по сите законски основи одиме. Ние не одиме. Провокатор имаше 3-4, можеше да дојде до тепачка, да речеме, тоа е, ние не помиќаме. Готова беше, готова, верувајте ни.
Како може така полицијава да се понаша? Од кај излегува тоа го прашувам сега министерот Спасовски. Полицијата не е виновна обичната полиција. Виновен е тој што му наредува, одете да направите проблем му вела луѓе. Ова што ми го кажувам, верувајте ми, има и други. Претења веќе по други основи, не знам како, ќе дојме ние се. Ќе дојме до сознание. Ќе одговара сите што учествува во овие немири што сакаат направо на пензионерите. Му честитам на сите да се излезат, значи, во голема масовност на 20 На 20 септември ќе биде генералниот штрајк во Скопје. Поздрав.